Среде лето, големи градски горештини, и одлучивме да побегнеме онаму каде што воздухот мириса на свежина, на планина, високо во пазовите на Родопите во Бугарија. Ги посетивме четирите планински убавици и езерата Батак, Голем Беглик, Беглика и Широка Пољана. Вештачките езера, јазовирите, во Родопите се едни од најубавите на Балканот. Ова е приказна за вечната прегратка помеѓу водата и вековните родопски шуми. Зборот јазовир е автентичен словенски израз кој денес е најактивен во бугарскиот јазик. Во македонскиот јазик тоа значи вештачко езеро или акумулација. Тоа се места кои нудат прекрасна природа и можности за кампување и риболов и кои одново не учат како да уживаме во едноставните нешта. Браните на јазовирите што ги посетивме се градени во периодот од 1946 до 1962 година и се дел од еден од најголемите инженерски проекти во Бугарија, Баташкиот хидроенергетски систем Каскада. Првата станица ни беше Цигов Чарк, живописното летувалиште на брегот на јазовирот Батак. Името е поврзано со минатото на регионот и означува пиланата на фамилијата Цигови. Пред изградбата на езерото, целиот регион бил центар на дрвната индустрија и тогаш работеле многу вакви водни пилани, чаркови. Овде најживописниот дел од брегот пулсира со посебна енергија. Онаму каде што некогаш бучеле старите водни пилани, денес се слуша џагорот на летувалците и тивкото плискање на брановите. Утрото на јазовирот Батак започнува со магла, која мрзеливо се крева од водната површина, откривајќи го огромното сино огледало во кое се огледуваат вековните родопски шуми. Ова не е само езеро, ова е вистинско море, сместено на повеќе од 1000 метри надморска височина, каде што планинскиот воздух има вкус на бор и слобода. Сонцето изгрева над брегот, претворајќи ја водата во милиони светкави кристали и правејќи ја да блеска како сребро. На хоризонтот малите чамци изгледаат како неподвижни точки во безвременскиот простор. Додека Цигов Чарк нуди забава и сместување, спротивниот брег на Батак е резервиран за тишината. Таму, расфрлани по тревнатите заливи, камперите и рибарите ги поминуваат деновите во речиси медитативен мир. Тие седат со часови покрај трските, со поглед заковен во пловките. Навечер, овој брег се претвора во сцена со најубавите зајдисонца. Небото се бои во нијанси на виолетова, портокалова и златна боја, кои совршено се прелеваат врз мирната вода. Езерото Батак е место на контрасти. Тој е доволно голем за да ви даде чувство на дивина и изолација, а истовремено доволно гостопримлив за да ве натера да се чувствувате како дома. Тој е срцето на родопската водена магија, од каде што започнува секоја вистинска планинска авантура. Возејќи се од најниското езеро Батак кон повисоките, наидуваме на јазовирот Беглика. Ова езеро освојува со својата мистична убавина и чувство на апсолутна изолација. Тоа е најмалиот јазовир од оние што ги посетивме. Сместен во длабока и тесна планинска долина, изгледа како скриено горско око во кое ретко кој залутува, освен оние кои вистински ја бараат дивината. Веднаш над браната на јазовирот Беглика се протега неговиот поголем брат, островскиот рај Голем Беглик. Тој маѓепсува со своите зелени острови расфрлани по водата и длабоки фјордови кои навлегуваат во шумата. Сместен на речиси 1300 метри надморска височина, овој јазовир ве пречекува со сосема поинаква, поинтимна атмосфера. Во околината сѐ е подредено на екологијата и зачувувањето на дивината. Густите круни на вековните смреки и борови се отвараат за да го откријат темнозеленото водно огледало. Патувањето покрај езерата на Родопите ја достигнува својата кулминација кај јазовирот Широка Пољана, местото каде што природата ги споила водата и копното на најсовршен начин. Ова не е само езеро, ова е лавиринт од полуострови и заливи со најубавиот камп под звездите. Ова не е само уште една водна површина во планината, ова е визуелна илузија создадена од природата и човечката генијалност. Сместено на над 1500 метри надморска височина, Широка Пољана се смета за едно од најубавите и најфотогеничните вештачки езера на целиот Балкан. Она што го прави уникатно е неговиот рељеф. Поради петте брани кои ја затвориле водата меѓу планинските врвови, јазовирот изгледа како десетици мали езера споени во едно. Копното и водата тука постојано си ги менуваат улогите во неверојатен лавиринт од полуострови и заливи. Широка Пољана е синоним за врвно камперско доживување. Бреговите се покриени со мека трева и дебел тепих од борови иглички, кои мирисаат на сонце и смола. Тука шаторите и камп приколките се поставени буквално на самиот раб на водата, под сенките на високите вити борови. Овие четири јазовири не се само географски места, тие се состојба на умот каде човекот повторно се поврзува со природата. Батак, Беглика, Голем Беглик и Широка Пољана се прекрасни водни површини, познати по својата дива природа, густи шуми и одлични услови за рекреација. Овие локации нудат неверојатни можности за кампување, пловење и уживање во мирната околина, каде што секое езеро има свој уникатен шарм.